Марија седницата заврши, има ли некое решение? Сеат си уште е рано за да има одлука на апелациониот суд во однос на жалбите кои што специјалното јавно обвинителство и одбраната на обвинетите Владимир Пишевски и Љупчо Георгиевски ги поднесоа на одлуките на кривичниот совет на основниот суд Скопје 1. Односно специјалното јавно обвинителство се жали и бара и понатаму притвор за Пишевски, обвинет во предметот траекторија. Се жали и Пишевски поради тоа што му е одземен пасошот наместо да му биде определен притвор. Исто така и Љупчо Георгиевски се жали на одлуката на кривичниот совет да го прифати барањето на специјалното јавно обвинителство и да му биде одземен пасошот. На јавната седница присуствуваше и Владимир Пишевски. Тој рече дека е шокиран од барањето на специјалното јавно обвинителство за определување за притвор за човек како него кој што работел толку многу напорно за интересите на Република Македонија. Тој рече дека целата постапка која што се води против него е со цел тој да биде дискредитиран како професионалец, бидејќи тој во 2009 година го прифатил барањето да стане дел од владата и да работи за привлекување на странски инвестиции и да донесе многу проекти кои што се поврзани со инфраструктурата во Република Македонија, благодарение на кои се вработиле 10.000 луѓе. Пишевски исто така негираше и дека има повеќе сметки, како што тврди специјалното јавно обвинителство, на кое што има и многу приливи на средства. Вели дека тој немал никакви други приливи, освен додека бил вице-премиер, платата редовна која што ја добивал и сега очекува апанажа. Поради тоа му е нејасно зошто специјалното јавно обвинителство инсистира на притвор, кога тој немал средства за да бега од државата, семеен човек е врзане за државата, меѓутоа ќе се чувствува како без нозе доколку и понатаму му остане мерката да остане без пасош, бидејќи неговата работа е меѓународен консултант, поради која што тој морал постојано да патува и поради тоа ова го смета како осуда уште пред да почне судскиот процес. Меѓутоа, специјалното јавно обвинителство останува на двете основи поради кои што бара притвор за Пишевски, а тоа е дека постои опасност од бегство, кое што го образложи со неколку тврдења, како тоа дека тој има и често патувал, може да ја напушти Република Македонија и да побара за солништво во странство. И втората основа која што ја спомна специјалното јавно обвинителство поради која што бара притвор за Пишевски е поради тоа што тој влијал врз сведоците, односно еден сведок кој што бил сведок на специјалното јавно обвинителство со кое што специјалното јавно обвинителство контактирало за време на истражната постапка, остварил контакт со Пишевски. Да чуеме од изјавата на обвинителот од специјалното јавно обвинителство Гаврил Бубевски, кој се новите поради кои специјалното јавно обвинителство понатаму инсистира на притвор за Пишевски. Нема, ама баш ни еден правен аргумент за одземање на патните исправи на функционерите на партијата. Намерата на СЈО е очигледна. Тенденциозно, политички, да се отцрни партијата. Затоа СЈО бара мерки исклучиво против членови на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа се одземаат патни исправи само по партиска линија. Ова беше, се извинувам, изјавата на Зоран Илиоски од ВМРО-ДПМНЕ, кој што заедно со неколку припадници на ВМРО-ДПМНЕ во 15 часот, кога и беа закажани јавните седници на кои што требаше да се расправаат жалбите на специјалното јавно обвинителство, на одлуките на кривичниот совет даде изјава пред апелациониот суд, во која што, како што слушнавме, потенцира дека специјалното јавно обвинителство врши притисок врз членовите на ВМРО-ДПМНЕ и хајка без ниту никакви докази. Сега да ја чуеме изјавата од Гаврил Бубевски. Во ред, бидејќи се уште не е подготвена изјавата од Гаврил Бубевски, веќе ги напоменав кои се основите на специјалното јавно обвинителство поради кои што се уште бараат притвор за Владимир Пишевски. Одлуката на апелација треба да биде донесена во рокот 48 часа, како што велат од специјалното јавно обвинителство. Пред да биде одржана јавната седница на која што се разгледуваше жалбата на Пишевски и на СЈО за неговиот случај, се одржа јавна седница по жалба на Љупчо Георгиевски, поранешниот директор на агенција
Агенцијата за државни патишта, исто така обвинат во предметот траекторија. За него специјалното јавно обвинителство предлагаше миркина предпазливост, односно редовно јавување во судот, како и одземање на патната исправа, што кривичниот совет во Скопска единица ги прифати, и на Георгиевски му го одзеде пасошот. Меѓутоа, неговата одбрана вели дека тој има потреба да патува поради здравствени причини и дека во текот на постапката докажал дека нема никаква намера да бега, и поради тоа инсистираат на тоа да биде укината оваа мерка и тој да му биде вратен пасошот на Георгиевски. Меѓутоа, специјалното јавно обвинителство вели дека постојат основите зошто побарале одземање на пасошот за Георгиевски, а доколку тој има потреба да патува во странство поради здравствени причини, тие секако дека ќе имаат разбирање и дека во договор со нив ќе му дозволат секако да ја напушти државата кога ќе му биде потребно да патува заради лекување. Како што кажав, сега се очекува апелациониот суд да одлучи по овие две жалби кои што стигнаа од кривичниот суд. Се уште се очекуваат и останатите жалби кои што се однесуваат на другите предмети. Да ја чуеме изјавата на адвокатот на Георгиевски, Стеван Павлевски. Во решението на првостепениот суд нема јасни причини, дека дури е одлучувано на еден бюрократски начин, она што е кажано од јавниот обвинител, само е пренесено во одлуката, и на тие околности укажавме на кривичниот совет на овој суд. Јас очекувам дека ќе има разбирање кривичниот совет на апелациониот суд, затоа што станува збор за нарушена здравствена состојба на обвинетиот, и тоа е причината поради која што тој често патувал. Значи, да заклучиме во овој дел, нема никакви оправдани причини да се одземи патна исправа и да се одреди друга мерка на предпазливост за да се постигне една цел. Не постои опасност од бегство, и тоа го аргументиравме. Покрај овие жалби кои што стасаа во апелациониот суд, специјалното јавно обвинителство ги обжали вкупно 30 одлуки на кривичниот суд, меѓу кои одлуките да не биде прифатен притворот и за поранишниот премиер Никола Груевски, како и останати членови од ВМРО ДПМН, поранишната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, поранишниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мјалков, поранишниот министер за транспорт и врски Милјана Киевски и други лица на кои наместо притвор кривичниот суд им ги одзеде паслушите. Во текот на наредните денови се очекува да пристигнуваат жалбите кои што кривичниот суд ги прима и ги препраќа во апелација, а понатаму и да бидат одржани и јавни седници на кои што ќе се разгледуваат овие жалби.